исполнува. Нешто што сакаш да го правиш. И духовно, и физички, и социјално исто е убаво зашто си настоп со луѓе. Да. И да ги си рече да виѓа овие газди се еден речено во зборам, ајде, стои многу позади тоа, тој што има собствен бизнис сигурно го знае тоа, кои се предности на започнување собствен бизнис. Работиш нешто тоа што сакаш, се од љубов ако се прави само така мислам дека може да се успее. Предноста за да имаш слободно време може на почеток да те залаже дека така е стварно, но на почеток убаво да си испоти што се вика. Ај, здраво на сите, добре дојдовте во нашата втора епизода од Fit-In Podcast. Конечно најдовме време и успеавме да одделиме малку за да ја снимиме оваа втора епизода. Нели, најдовме направивме на распоред како што да иде, па склопивме време и се најдовме со нашиот односно прв гостин во втора епизода, тоа е Кико или Христијан Кузмановски. Здраво. Кико, како си, добар? Одлично. Мислам дека познати им глобала на сите знаат кој си, што си. Инаку Кико, како што спомнавме нели во првата епизода, е мојот партнер, почнавме заедно, инаку се дружиме од средно, знаете, кога ќе се најдеш со некој као што караме со иста хемија, исти интереси и така натаму, па дружба натака и на крај дојавме нели до тоа да успееме да склопиме еден план и да го реализираме во Fit-In, тоа што е денеска. Како си, Кико, како иде? Добар. Како се чувствуваш вака сега? Прв пат си реално пред камера. Прв пат, се нервозно. Али добро, гледај, немаш ни камера у глобала. 90% мислам дека слушаат и на YouTube да ќе пуштаат, ќе слушаат, цитираат, си прават нешто така да не се замари. Да скршиме мразот. Да, мора. Ајде полека, таман прва. Опуштено само, нели, ќе си направиме овие околу неколку теми, би сакал сега да ви ги спомнам како ќе иде. Прилика сакаме да зборуваме за бизнис, поради тоа што нели јас имам почнавме еден собствен бизнис. Да навлеземе малку околу тоа, како е да се почне еден бизнис, предности, недостатоци на приватен, вработен, партнерски бизнис, така натаму, потоа ќе се пребациме малку на храна, еден топик околу тоа и на крај за вежбање. Ќе спомнеме Осијар трката, моментално бевме ние како цел тим, Кико исто така беше дел со нас, една интересна приказна, пошто не очекувавме, али ќе зборуваме за тоа малку подоцна. Ајде, Кико, вака, кај тебе дојде промена на работа, реално. Дали некојаш си го очекувал тоа, си го гледал така, си го сакал? Како? Кажи ни го твоето мислење. Не сум го очекувал никогаш. Сум сакал да вежбам и да бидам активен, но никогаш не сум... Не си мислел дека... Не сум се нагледал дека ќе бидам... Да. Па ни ја, искрено, ни ја. Не сум мислел дека теретана ќе имам. Мислам дека така им доаѓа бидејќи уживаат во процесот и така стануваат тренери. Така. И така. Ти углавала се, значи, оваа работа, ја осекаш, баш дека е добар дел од тебе, дека те исполнува углавала, така. Нешто што сакаш да го правиш. Да. И духовно, и физички, и социјално исто е убаво зашто си настоп со луѓе. Да. Углавала, тоа е едната од предностите што запознаваме многу луѓе и стварно сме и ние пошто нашата цел е нели секогаш да има добра енергија и седото и да имаме добра атмосфера со луѓето, гледаме да бидеме пријатели со сите и сме така настроени пријателски. И нели, реално секогаш најбитно нешто во животот е пријателите да ги имаш и луѓето што ги знаеш. Некогаш стара поговорка вика не е што знаеш, туку кој знаеш, пошто реално многу луѓе можат да те донесат до негде. Така да дефинитивно една добра работа околу тоа е што сме стварно со многу луѓе. Да, и такви сме, мислам, ја и ти природно што сакаме исто на многу луѓе да помогнеме и... Да. Гледаме, пробуваме. Се знаеме. Пробуваме тоа да го направиме во секој случај. Сакам да збориме малку околу собствен бизнис. Реално изгледа јако, си да ги си рече да виѓа овие газди се еден речено во зборам, ајде, газди вака така, ама стои многу позади тоа, тој што има собствен бизнис сигурно го знае тоа, затоа што не е туку така стварно. Некогаш многу луѓе да ги прашате што имаат свој бизнис и го водат, ќе си речат боле да бев вработен негде, си зијам плата, не се замарам. Ја и Матеј си бевме на Црвен крстен наш да даваме крв, Матеј редовно го прави тоа, браво за него. И пример еден ќе дам само као си има доктор тамо си седи си лабави, искрено, ќе те праша неколку прашања, ќе си седи цел ден и си го заврши своето, ќе си ја земе платата на крај. Ако имаш собствен бизнис е сосема различно. Многу поразлично. Работиш 24/7, ја што би рекол, и кога не си на работа и кога спиеш и се размислуваш, значи следен чекор, претходниот чекор дали е добар. Да. Ностоп си зафатен со мисли за работата.
Ајде вака да ги наведеме, што би рекол ти? Прво да почнеме со доброто, кои се предности на започнување сопствен бизнис? Да имаш сопствен бизнес. Предности работиш нешто тоа што сакаш, еве да кажам, мада може и некој што Може и да не е така. работи некој што сака, а да биде работник. Знаеш како, нели сме имали ја и ти некои пријатели кои што работат сопствен бизнис, ама го наследиле. Да. И пак он може не го прави тоа што го сака, Ако должност му да, дека му е даено тоа. И сега некој успешно, еве пример, јас и ти успееме направиме многу теретани успешно. Сега раѓаме некој дете, нели си имаме и пошто имаме успешен бизнис, треба му го наложиме на него, што сега за да, нели, ја продолжи таа генерација. Не мора да е така. Да, не мора да го притискаш, нели? Да, многу да. помалку, нели, ако сакам тоа Да, да продолжи, зашто ќе има повеќе успех кога се веќе втора генерација. Ако го сакаш тоа, да, секогаш е така. Но се од љубов, ако се прави само така, мислам дека може да се успее. Така. Ако е нешто притиснато со сила, не. Не, апсолутно. Еве, значи, околу некои други предности, што мислиш дека би ги дал? Еве, размисли по тебе како би било. Овака, предноста за да имаш слободно време може на почеток да те залаже дека така е стварно. Да. Но на почеток убаво да се испоти, што се вика, неколку години нема да имаш ни слободното време што си го имал кога си бил вработен на некој друго место, па може понатакам се лабавиш, кога ќе се склопат, ќе имаш слободно време повеќе. Да. Ќе го водиш бизнисот по некоја линија која што тебе ти одговара и ти сакаш тоа исто позитивно, да. Можеш да експериментираш, каде што некаде ако си вработен може нема да имаш таа слобода, да. Апсолутно. Тие се некои предности. Да. Нели сакаш нешто твое да имаш. Да. Некои идеи што можеш да ги испробаш и да ги оствариш. Да, дефинитивно тоа се и самото тоа, нели, некоја што да речеме, иако ние работиме глобално цело време, а пак може да се договориме кога сакаме да отидеме на одмор, само ќе се договориме и да се покриеме еден со друг, каде што нели некогаш може нема ти да ќе биде вака, ќе биде така. Дефинитивно една предност кај што можеш да лабавиш, да видиш што како, да отидеш негде, да си дозволиш нешто такво. И самото тоа што пред се немаш никој над глава да ти дреме и да ти објаснува. Сега ние гледаме се буткаме меѓу себе нели цело време, пошто некогаш ни треба тој звук у глава за да некои работи се подобрат. Пак како што кажав, мислам на почетокот тоа не можевме да го направиме. Апсолутно. Ти кога беше апсолутно. После ја ти 20. Да. Така. Можемо, но сега е друго. Кога ќе изградиш нешто, како што спомна, коцките да се наредат, сега имаме добар тим, стварно сме направиле, гледаме тимот да си го црпиме од нула, да ги научиме тренерите како што треба се да се одвива. Имаме доста млади тренери, јас сакам да работиме со млади тренери, да ги научиме нив како што треба да иде натака. На некој му се допаѓа тоа, на некој не, но сепак тие се стварно едни деца што сакаат да напредуваат и постојано напредуваат. Јас и Кико им помагаме цело време и учиме нели заедно со нив. И кога ќе изградиш некој таков тим, сега можеме така со лабавиме малку и да пробаме некои други работи. Ајде да збориме малку за недостатоци. Па ето тоа недостаток што реков што на почетокот немаш, тоа си под стрес. Зашто не е како не успева нешто работава, па ќе идам на друго место, ќе се откажам, ќе дам отказ, некоја друга фирма ќе говори или било што, ќе сменам и струка, нема, тука си веќе заврзан. Мораш ова да го правиш, мораш да успееш. Да најдеш начин, Да. И тоа е единствената цел, да успееш, а за тоа, значи треба константно и да размислуваш и да работиш и испробуваш, Што би рекол, ја мислам дека е потешко да имаш свој бизнис него да бидеш вработен. Апсолутно. Потешко. Кога си вработен во глобала имаш некои задачи нели што ќе ти ги дадат, зависи кај работиш, нели? Сега и ние имаме вработени кои што им даваме задачи и сега сакаме да ги внесеме повеќе во сето тоа и организација и се не само да дојде нели да издржи тренинг и да си оди, туку да им даваме поише нели обврски за да и они растат во тоа. Ама реално кога си вработен некаде дури немаш никакви обврски, не се замараш што ќе си го завршиш ти твоето, после тоа нека му ја мисли главата. Гледајте, кој има криза посебно нели, ние успеавме у криза да отвориме и издржавме реално неизе. Да. И сега работата е тоа што ние треба да мислиме некогаш кај ќе се плати кирија, сметка, вака, така. Мислам дека тоа е едно од најголемите недостатоци во свој бизнис, затоа што нема бегање од тоа. Нема бегање од тоа. Све треба пред тебе да ставиш, ти си последен ако Апсолутно. Мораш прво да ги покриеш сите тие работи,
што се есенцијални, нели, кирија имаме, не те си земал кредит, долг, нешто да пробаш да почнеш нешто, мора прво тоа да се исполни, па после да видиш што ќе остане за тебе. Ако си вработен некаде, па ќе си земеш платичка, не се замара, се има места кај што нели ќе ти каснати се тоа, таков е системот кај нас за жал. Ама у глобала фирмите тие што се види, ние не зборуваме само за државна фирма, зборуваме за некоја приватна добра фирма, ако си вработен ќе си земеш плата, топ си, немаш кај. Ама потребно е све, значи не може сите да бидат соседници, не може сите Да, апсолутно, апсолутно. Ама тоа е повеќе иде на вработени, повеќе луѓе треба се односно. Мислам дека тоа е затоа што не можат сите да го издржат тој стрес и тоа време да го посветат. Да, и не е лошо нели ако се они вработени. Апсолутно. Да. Никој, апсолутно. Секој различен пат си. Апсолутно. Види, и некогаш во живот, гледај, ти можеш да бидеш и вработен во НБА, ако играш си вработен. Немаш свој бизнис, ти може ќе инвестираш нешто, ама во НБА си вработен ти. И сега си имаш полиса која што треба да следиш, нели, така ова она, ќе земеш супер пара или било кој клуб, било кој спортист, одлично ќе ти биде се, ама пак си вработен. Никој не вика дека тоа е лошо, во кој случај. Доста и другари што имаме во Македонија исто така што као они има договор за своето тело со клубот. Апсолутно. Значи не сме кај сака да иде, не сме кога сака да иде. Така. Што не може што сака да прави. И супер му е. Да јаде. Си има 2 тренинзи на ден, утакмица, ужива животот, си има добра плата, така да во секој случај треба да се најде, да се избере патот, да се види кој за што е реално. Да. Кажа дека има нели потешкоти и сето тоа. Што мислиш дека е најтешко во започнување на собствен бизнис? Ете, пошто пак ние почнавме од нула, сега јас пред тоа нели имав луѓе, искуство и сето тоа, ама реално стартот ни беше од нула. Све почнава, сами правевме. Знаеш што мислам дека е најтешко? Што мислиш дека е најтешко? Да, донесеш одлуката и да видиш ко цврст за низи да не се двоум што се. Да веруваш во тоа нешто. Као ништо не ти е гарантирано дали ти ако почнеш ќе успееш или нема да успееш, ама треба да почнеш. Као тоа е најбитната, мислам, пречка да се помине. Да. Па да, и многу луѓе финанси имаш, може да најдеш, може со повеќе да почнеш, можеш и со помалку да почнеш, искуство нели ти треба, ако немаш ќе научиш. Да. Но таа првата одлука да донесеш, да бидеш цврст. Тоа е тој ризик што ретко кој сака да си го земе во глава. Тоа е тој ризик. Пошто има луѓе што можат, ама не сакаат да пробаат. Има луѓе што стварно нешто добро им иде, ама свикат, не бе бегај, кој ќе се замара сега. Па да, и тие работи што имаат и доста и не знам да го немам зборот. Што се во некоја работа многу добри и знаат што да работат, ама едноставно не сакаат тој чек, не сакаат го направат. Фактор за да почнат нешто свое, што по удобни се да работат. Да, па тоа е таа, браво, комфортна зона која што многу луѓе сакаат да седат у неја реално. И не дека некојаш е лошо, можеш на други начини да пробаш да искочиш од таа комфортна зона, ако станува збор за работа, реално, пошто реално кога ќе дојдеш ти имаш деца сега, нели, ние сме уште млади, али кога ќе имаш фамилија, треба да знаеш да одвоиш време за нив и сега ако ти тука го имаш и тој собствен бизнис, треба да него, треба ова, треба се да мислиш и ќе ти летне период децата нема да ги видиш. Ако си вработен е друго, можеш да се посветиш на нив реално. Така да, тоа е многу точно дека тој чекор, тој фактор да се направи тој чекор да се постигне е стварно најголемата, веројатно и најтешката работа. Да, сега се гледа за некој ние викаме пари, ќе најдеш. Некој не може стварно. Али има можности, нели, ќе пробаш да земеш од пријател, да кредит некој ќе земеш жирант, ќе направиш нешто. Ама ако стварно веруваш во тоа и се потрудиш и знаеш дека ќе успее, тоа не ти е пречка реално, затоа што веруваш во тоа и после кратко време ќе го решиш, ќе го вратиш. Мора тоа да се направи, нема друг избор. Имавме доста исто пример, пошто ја и ти доаѓаме као пријатели, блиски многу, имавме и доста нели зборови. Кај ќе идете, зашо партнерски никогаш не успева тоа, нели вака така. И сега дефинитивно и тоа си има свои недостатоци и добри работи, ама што е твоето мислење за партнерски бизнис? Лошо, добро? Има, како што кажа, предности и тоа ризици, што викаш. Треба да од почеток да имаш некој план со човекот што
одлучиш да почнеш бизнес, зашто партнер исто, тоа партнер кога почнеш бизнес исто како партнер животен, односно Да. жена например, Реално. или Поише го гледаш него од жената, што да, едноставно и треба да се согласуваш со Да. него, да си имате некоја хемија, да имате одредени должности еден друг. Да си ги знаеш секој Тоа- должности да се договорат како што кажат. Така. Најбитно е Инаку, на почеток да се договори. да се договорат на почеток и да знаат кои се предностите кај едниот човек, кои се да. предностите на друг и да го прифатат тоа и да дозволат тие што имаат предности во тоа поле да направат таа работа и да донесе одлука и да знае што Скроз. зашто тој нели знае што прави и да му верува и обратно. Тоа Точно. мислам дека тоа е најбитно за успешно партнерство. Точно. И јас би го кажал тоа скроз на место е се у глобала, така како што рековме, треба да се знае од почетокот, пошто после тоа ако нели се мешаат ствари, се дешаваат глупости вака така, ќе дојде до некој кап и сега најголемата работа што луѓето ја зборат е нели дека може да се изгуби тоа пријателство ради тие некои работи, сега се дели нешто друго, нели, сепак е бизнис, пари. Ама мислам дека и битно да се погоди човекот у секој случај, треба многу внимателно да се знае со кого, како што, сепак ако имаш некој алчен човек и нешто така, ама треба да го знаеш тоа, не треба со секој нели да бидеш партнер, ете ние се знаеме полово време и сето тоа. И пред тоа сме работеле заедно на краток период, нели. Се било на место и сега самиот кога си викаш со кој да бидам партнер или дали да бидам партнер, треба убаво да се преиспиташ кој е човекот, зашто би го правил тоа, дали може, дали не може. Подолго време. Така на колку. Така да дефинитивно. И ја би рекол, многу луѓе ќе кажат дека е лошо, ја би рекол дека е добро. Ако пронајдеш како што треба тим, како што иде се како што треба, многу е боле да имаш тим и да го направиш тоа заедно отколку да си сам. Сега може ти ќе си добиеш некој прейс сам, браво, сам успеа вака така, и некој може од страна ќе си рече сам вака така, ама ние сакаме да бидеме тими и дури најмала работа е некој да исполнува, сепак е тоа дел тим. Не можеш да кажеш сам или вака така. Да, не сите знаат нели позадината. Да. Али у секој случај ви рекол дека е добро доколку се знаат тие работи, доколку така се направи муавет, се преиспита сето тоа, и јас би кажал дека е добро да имаш еден партнерски бизнис. А и вака исто така искоментирајте го вашето мислење, дали сте вие повеќе за сопствен бизнис или да бидеш вработен. Значи, како што спомнавме, ете ги дававме ние и предностите и лошите работи во една установа да си, како што кажаме, не мора да е државна, и МБА е некаде каде што си вработен или не знам било која јака фирма, Apple, било што. Да, и имаш многу јака пара, али пак си вработен или би сакале да пробате нешто свое, сопствен бизнис да имаш. Искоментирајте доле дали сакате сопствен бизнис или да сте вработени негде. И ние ќе ги разгледаме сите коментари и од тие коментари ќе избереме еден член да добие фри членари на еден месец во нашата теретана да вежба со нас, мене, Кико и другите тренери, нели што ни се. Така да коментирајте на YouTube. Уште еднаш повторувам, дали сопствен бизнис или вработен, ќе избереме коментари во следната епизода, ќе кажеме кој е победник. Сега, окей за бизнисот, мислам дека ги обучивме доста луѓе, им кажавме искуство, ќе збориме пак. И ние имаме доста да учиме. Да, апсолутно. Тек почнуваме што се вика. Ајде да збориме малце околу готвење или take-out, пошто реално и добро е, и лошо е, ама и тешко е, и лесно е. И ефтино и скапо. Е така. И сега дај кажи тебе што ти одговара, како ќе е предности на остатоци, па јас моето мислење ќе одам на тоа. Мислам дека и многу луѓе има дилема околу ово. Да. Па јас сам живеам. Да. И предности као јас самиот што живеам да јадам надворе ми се исплати повеќе кога за еден човек мислам дека не се исплати да готвиш. Тоа е едното. Мислам дека тоа и таа мрза, реално мрза е пак затоа што треба ти да земеш, да ги направиш, да ги купиш, да ги направиш, да измиеш после тоа, а за сам правиш што се вика за тебе. Да, за себе не дека не се сакаме самите себе. Да. Готвиш од љубов, односно за некој друг, некако јадење имаш поубаво. Да, имаш пасија, да. Сакаш да го направиш добро, да. И тоа мислам, иначе се е време, пари и на што си навикнат. Односно најбитно е времето според мене. Дали имаш ти време зашто да готвиш ти сега 3 јадења на ден? Треба време. Ти треба сигурно некои си 2 сата на ден да одвориш за тоа. Зависи што правиш, да. Сите 3. Можеш има сега мил преп. Да. Но
некои се така со вкусовите, сака топло, сака Да, таза да, да биде. да, да. Ја, например, лично не сакам нешто што Стоено? изготваме пред 2-3 дена, 2-3 дена да го јадам. Така. И тоа е предноста кај текаут, односно надвор да јадеш све што сете е во порција, Да. топло, таза направено. Сега поскапо е, да, но Поскапо и викаат времето е најскапо, така да. апсолутно. Посебно ете, нели, тоа што го зборевме за бизнис, кога водиш дека е тешко затоа што имаш многу обврски, цел ден си обврзан да правиш нешто. Ама у глобала, глеј, и што мислиш околу тоа дека реално колку и да познаваш ресторанот или било што, пак не знаеш како ќе ти го сготва тој што се ќе се стаи. Па да, тоа дефинитивно дека ќе имаш Сигурно. некои состојки што не се со најдобар квалитет. Апсолутно. Тоа да, треба еви да познаеш, ама и колку и да познаеш и најдобрите ресторани, можеш да најдеш нешто поквалитетно. Реално дома ти кога дома ќе да си си го- готвиш, сам знаеш барем свесен си што точно ќе ставиш, Да. колку ќе ставиш, како ќе ставиш. Сега и во рестораните им имаат они прикуп им се работите. Да, Веќе да, на да, крај да, ги само да, сега нешто ги е стоено, нешто е, до да, рубат да, или да, до Апсолутно. крвот, Така да, ама на крај испаѓа се до време. и секој, знаеш како, еве пример за тебе и мене, јас имам таков стомак да речам, кај што немам проблеми со дигестивен систем, со такви работи, апсорбирање на храна. Да, има многу луѓе што им смета и тој начин на кој што се работи или состојките што ги користат и се до тоа, кога ќе заврши со едењето го дуе или се чувствува така подбено лошо у ВЦ, да. Јас пример немам толку проблем со тоа, можам било каде што се вика да јадам, ама дефинитивно тоа е еден дел што треба да се размисли и можеби да се најде време во денот да се одвои време за храна сам да си правиш, затоа што сепак најбитно е тоа што го внесуваш, на тоа работиме и ако не се посветиш на тоа, не можеш ни да тренираш како што треба, реално. Не, точно, еве јас пример лично имам проблем исто со варење на храната. Дека Си имаш пример некое место кај што метаболизам, но варењето на храната Да, бе, да. не ми е во ред и кога јадам сега некои работи што имаат доста влакна, Така. имам проблем, односно имам блоутинг, дување. Да. Стомакот и тоа. Добро, да, и Значи, тоа има Најмногу врска. дома да се јадам, а можеш и дома да го предизвикаш тоа ако не знаеш точно што Така. ставаш во. Не викам, не, ама знаеш како дома се знаеш, си ги знаеш работите, си ги знаеш стварите, што ти се добри, што не ти се, и можеш околу тоа некако да изиграш и да се спремиш според тоа. Вака надвор кога си немаш толку да знаеш. Поради тоа што и самото спремање како ќе се спреми храната и што ќе се стави од нели масла, вака, така, состојки некои, може да сменат многу улога. Ти си имаш некое место, пример, што си идеш редовно или па шараш, ете да речеме, ќе ова, ќе она. Вака, мислам, ја како размислам дека што поедноставна храната, исто поедноставно умено стомакот Апсолутно. да си ја абсорбира и да направи, но тоа не е вкусно. Да, Барем некојаш кога- сакаш да, и ја, Да, кога сакаш апсолутно. да експериментираш Да. со вкусови, сакаш да ти биде убаво сега кога јадеш. Што Апсолутно. од една страна е добро, од друга страна тоа не е битно. Да, Се да. ако имаш некоја цел за Така. Како што се вежбање за- бодибилдерите, да да. речеме, они си имаат јадењето го гледаат као работа. Буквално не Да, уживаат не тоа. ми е битно како вкус, се Ништо. само го гледат како нутриционисти, Апсолутно. дека треба да внесе Да, толку да. протеин, толку. Да, си има коуч, му кажува тамо толку тоа и он го јаде, тоа и тоа му е работа. блендира. Нема, да, има билдери што ја блендираат својата храна, ќе стаи ориз, ова, она, ќе бапне све и го пие. Тоа е лудило. Тоа нема вкус никако. Значи тоа е толку одвратно. Ја малку што имам пробано нешто слично, не толку, рачунај да изблендираш ориз и месо. Страшно. Али работата е тоа што нив тоа им е работа, нели? Они тоа го прават за да стигнат до некоја цел, како што кажа он. Сега јас сум човек што стварно сака да ужива, и не само тоа, било што ете едно чоколадо, вака така. Ако имаме цел некоја, нели, ќе мора да се задржиш на тоа, да имаш карактер, да покажеш карактер, ама како што прават, или еден cheat meal да имаш некои такви работи, малце да се задоволиш, да уживаш у животот. Еден живот имаме реално. Не дека треба да го исфрлиме и да биде одвратен, лошо да го живееме, ама треба да се третираме во секој случај. Според мене треба. Околу мене, јас во глобала исто, немам време да речеме. Гледам ако можам до ручекот да си го направам, поради тоа што од Сабајлер ретко кога идам прва смена, пак рано идам во теретана, ама гледам да си го направам до ручекот, нели, јајца некој да си склопам нешто такво и ако можам исто да си правам некој снек, пример, овесна каша или нешто да си донесам, со состојки кои што јас си ги знам, си ги користам често, како што рековме.
Али да, takeout иде во секој случај. Стварно кога имаш бизнис и си цело време on the go, што се вика она, пак англизмите и свината, мораш да имаш некоја таква местенце кај што отприлика знаеш како идат работите и си викаш дај да си нарачам од тука, да си спукам, да изедам, знаеш колку калории, колку како што, да. Е сега финансиски апсолутно дека поевтино ќе биде да си купиш сам, ама пак мислам дека луѓето го гледаат така, ама треба да го размислиш и времето што ти го внесуваш тамо. Замисли ти за тоа време кога што рековме мил пред 2-3 сати, нешто така, за тоа време да работиш. Значи ќе направиш пак ти пари. А вака за 20 минути у тоа време чекаш да ти го направат храната, па си къснеш, си јадеш. И сега да има некое место кај што ќе ти склопат, па све, знаеш. Цел мил плен, како е, што е, како е. Ти плаќаш, си го зимаш тоа се и си цепаш, би било најдобро. А тоа здраве Боже би било добро да го спреми. Да биде све тоа тази прави. Да. Секој ден. Да. И тоа кога е вкусна храната, сега што зборевме дека некој не е битно да биде вкусна храната, само да внесат храна. Кога е вкусна храната исто испуштаме како допамин, како. Да. Но и за тоа и јадеме толку и забраваме дека некои работи не се добри, ама поради тоа што се јадеме. Ето тие физиолошки причини може да се каже дека е добро, како што каже да се третираш себе си со убава храна, со вкусна храна, да уживаш у тоа. Супер. Доста беше и за нутриционизам, малку колку за храна, да кажеме некоја наша мислење околу тоа, дефинитивно ќе зборуваме повеќе за тоа натага со повеќе експерти исто. Ајде да навлеземе малку у тренинг. Значи, OCR трка, нешто прв пат за нас, склопивме многу добар тим, мислам добра бројка, најбројни бевме на трката. Да, имаше преку 300 и нешто пријавени, не знам колку екипи, теретани и сето тоа. Имавме 25-6 луѓе. Бевме на цел да имаме и поише, ама при крај се случи некој работа, не можам. Да. Беше кратко време за да ги соберем. Да. Секогаш тие проблеми со спремање, со пријавување на луѓе кога тимски треба да ги пријавиш, али OCR трка, ако некој не знае што е тоа, е уствари obstacle race, каде што трчаш, ама имаш препреки. Ние колку имаме? Преку 20, така нешто да, вкупно. Да, може. Некаде 20. Али ти се повторуваат. Некои има интересни, има тешки, има лесни, реално како за кого, фала Богу. И сега цел работата е тоа што се прави у Маврово, у Леуново и стазата не е лесна. Ама интересно. Интересно, да. Али не е лесно. Никој случај. Кога почнеш да трчаш, тешко ти е, но кога ќе видиш кај си дека си упитал, малце ти е лесно. Да. Убаво беше стварно тоа. Времето реално се погоди, имаше еден дожд мало, ама кој што почне да освежи, немаше некој јак дожд. Добро за некој елемент на трката. Да, специјалски. Не заборавам. Да, се осеќаш баш на добра, интересна трка, може, значи поздрав и до тие што се нели тамо организатори се до тоа, пошто е добра идеја на стварно и добро е да има такво нешто кај нас, ама може да се подобрува секоја година, фала Богу. Ете, пример, јас имав многу грчеви, некои такви работи, што искрено прв пат ги имам, ето, сето тоа што имаш нагоре, надолу, кочиш со мускули, секако. Не сме навикнати. Да. Не трениравме, јас искрено и не тренирав толку, требаше повеќе да се спремам околу тоа, пошто јас сакав да бркам време и сега кога ќе дојдеш до некој дел кај што ќе те фатат грчеви, не можеш да мрднеш. Не можеш да направиш ништо. Али интересна трка. Ние се спремавме у главала, имаа програма нашите вежбачи да трчаат, ама нели главното беше да доаѓаат на тренинг. Пошто пак тие беа активностите, носевме вреќа, сега не знаевме дека ќе биде горе, мислевме дека нешто ќе се носи вака. Да, ние со Farmers Walk. Да, Farmers Walk правевме, имаше pull-ups, muscle-ups, некои такви со нозе, да се качиш, јаже качување, баланс имаше, што имавме друго нешто интересно, лазење, копје, да. Влечење, санка, што тоа го правиме. Да, тоа да, браво. Значи имавме некои елементи кои што ние ги имаме во нашата теретана и ги имплементираме, ги имаме во нашиот тренинг, дали бил функционален, углавала функционален пошто е full body тренинг, највише ги има тие работи. Кори кардио и ради тој аеробен систем, нели, за да може да трчат и да ги прават тие работи. Па добро, и upper lower треба сила за сите тие работи. За тие препреките за скокање треба. Да. Па и јажето сите ги да. Трицепси се. Јажето го испукавме ние сите, пошто немаме јаже кај нас у теретана. Не може сите да ја научат нели она техника со качување преку нозе. Pull-ups имаме. Ама pull-ups време стварно многу се фокусираме на тој bodyweight, пошто ние вежбаме хибридно главала, сакаме со се да имаме
и многу лесно ни беше јажата на нас момците, смислам дека сите го поминавме скоро. Многу лесно. Само на горе на Да. Викаш немаме техника, ја ти Да. гледам. Се спремаат нешто на мозок. Да. Ние се качиме одма, одма се качиме, се симнавме, али супер беше, да. Сега околу кај тебе беше малку интересно, не те планирав. Да, ја не ни бев во состав. Не те пријавивме, да. Не дојде еден од нашите вежбачи, ја го заменив неговото место. Значи, ностов се двумев дали да трчам, дали не имам проблем нели со коленото, веќе година. Не ни вежбам ловер толку многу. Трчањето не ме болеше, но што ме натера најмногу да истрчам трката е поради пречките. Многу тоа ме интересираше да видам сите пречки. Како ги поминеш со нив? Тешко ми беше, не сум трчал долго време. Таа комбинација е заебана у секој случај. Но што ме носеше напред, што ме носеше напред е да видам следната пречка која е. Да. Па да видам дали има во исчекување бевме, да. Која е следната пречка, која е следната пречка и така изгуравме до крај. Да. Кој што ти беше најинтересно реално за? Од сите вежби? Да. Па ја првично кога слушав кога објаснува трката, копието. Копието и кам леле. Копието има како спартанец. Да, ама имавме само една шанса и да. Мене не ми објаснија. Не знам зашто пример стигаме и на никој не објаснија како што треба точно да направиш, пошто нели? Можем, треба да дали јас ги прошвам, дали треба да го забодеш да остане, дали треба само го допреш. Ете Сања, нашиот друг тренер мислеше дека треба да го пребаци и вика ја не прашам, земам, фрлам преку, да. И тој ми вика ајде бърпис. Инаку имавме казна бърпис за се што не можеш да исполниш од нели пречките, правиш 20 бърпис. Кој како, затоа што дознавме дека на многу од нашите членови по 8 си ги правеле. Не им броеле, да. Ја 2 пати по 20 фул. Али у секој случај еден интересен дел би ја препорачал ти тркава на некој да проба. Да, искрено да, повеќе како дружба и да. Како да видиш каде си, што викам ја, кога ќе дое време да треба нешто ово да го правиш, знаеш како да го правиш. Да, апсолутно. Сега не ide Боже да дое тоа време, ама не, стварно може да се случи некогаш да треба, ете, не дај Боже. Сценарио ќе дајме некој кучето ти се разболи, нешто не може да оди, големо куче замисливаш. Нема да го ставиш на грб или негде да го носиш. Да. Некој куче средна големина е толку. Нема да го ставиш на грб да го носиш некаде по калови, по ова, по она. Да, колку 500-600 метри сигурно одевме со 30 кила на нас. Така да врне кал. Да. Има тие елементи на тој функционален тренинг што го викаме за да некои дневни активности што ги има и стварно ги поседуваат тие елементи и дефинитивно и би ја препорачал трката затоа што е нешто различно, не е нели оној маратон кај што трчаш само право и цепаш, туку не е монотонно. Да, интересно е. Има предизвик и пред се тоа е тој ментален склоп кај што сакаш да се предизвикаш за нешто и да искочиш од комфортна зона, пошто многу луѓе може да се плашат. Реално не е лесна трката. Може да се деси да свиткаш зло, апсолутно. Па имаше доста што се повредија. Сега гледај. Што не може да продолжат воопшто. Апсолутно. Значи, ние тренираме за такви работи колку можеме да ги спречиме, ама не можеш да спречиш такви работи. Можат да се мултифакторијални се и не можеш буквално она скроз да ги спречиш. Сега ако ти плюс се блокираш ментално и си речеш, леле, што ќе се повредам, што ќе се деси, што ќе правам вака, што ќе правам така. Не треба да се упечеш. Толку ти само до тоа што го мислиш, тоа се блокираш и ги пазиш тие работи може да се случат. Менталниот дел е најбитен. Апсолутно. Али да искочиш од таа комфортна зона и да се предизвикаш ментално, дури не бркај време. Испукај тркава. Точно, мене не ми беше целта. Апсолутно. Сакав цела така. Апсолутно. И следен пат си го пробал, знаеш како е, или ќе земеш нешто ново, или следен пат се спремам, ќе идам на појако, ќе си го бутнам времето од лани, ќе се подобрам на некој начин. Ја мислам дека секоја трка ја менја тоа ми и дистанца и мислам дека минимални промени има. Би било супер ние порано да ги знаеме препреките. Јас тоа го спомнав и го зборував, зашто до година здравје Боже да се собереме поише и стварно да направиме тим кај што можеме да конкурираме според мене. Ама точно да ги знаеме препреките, да, и све ќе направиме. Ќе ставиме јаже, ќе направиме ова, ќе направиме ние како организатори и како нели контролираме во фитин што се случува.
гарантираме дека све ќе направиме, само да ги знаеме препреките едно неколку месеци Имаме порано. време само за Да. тоа, само целата Да, екипа. ќе направиме програма, ќе направиме се и да се спремиме специјално за тоа, би било интересно. Апсолутно. Супер, па глед, тоа е тоа у Глобала Кико, мислам, ја завршиле епизодата тука. Имав еден топ разговор, се надевам и на слушателите и гледачи им се допадне исто така. Фала ти што беше гостин. У секој случај се надеваме дека пак у некоја епизода ќе те има, ќе си правиме мовет пак, ќе даеме некои теми други, нели ќе се договориме за што да се зборува пак. И тоа е тоа. Ти како си помина? Добро? Одлично. Воскрси мразот, Да, здрови. мразот од почеток до крај. Да, супер беше, одлично беше се. Одлично беше се. Надеваме ќе збориме за повеќе. Апсолутно, апсолутно. Ќе ве апдейтираме за некои нови работи, како иде, што иде. Имаме некои проекти летово и за следната сезона, така да дефинитивно ќе има за што да се збори натаму. Машини, вие чувајте се, вежбајте, мора да бидете активни, нели тоа ни е главна цел, да се движите, да вежбате. Константни, апсолутно, дисциплина. Кликнете subscribe за да добиете нели повеќе инфо околу се, подкасти и сето тоа. Некои од вас слушаат на Spotify, Apple Podcast, било како, следете го нели и таму каналот. Па ќе се чуеме во некоја нова епизода. Поздрав и се гледаме. Поздрав.